Славица Стојанова, Петар Малинов, Павле Зашев, Шекспир Бенд, Дарко Стојчев, познати групи и пејачи од Кочани и Елена Мирчевска од Скопје, преку настап на хуманитарниот концерт ја покажаа својата хуманост. Одржаа концерт на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри и несебично покажаа дека може да придонесат за својот сограѓанин. Општината им се заблагодари на домашните групи и пејачи што позитивно одговорија на нивната покана за заедничка скромна помош за Даниел Митков. Едноставно, како општина се чувствувавме обврзани, ете, по овој апел и повик за нашиот сограѓанин Даниел да помогнеме, бидејќи ја знаеме ситуацијата и еве вечерва концертот е посветен токму на него. Не успеавме, за жал, да доведеме некои познати музички имиња од македонската естрада, меѓутоа успеавме најдобрите од Кочани да ги обезбедиме, а исто така имаме и учесничка од Скопје, Елена Мирчевска. Иако времето и не беше многу наклонето, сепак кочанските граѓани ја покажаа својата хуманост и донираа за помош на нивниот сограѓанин.